почитувани, имаме конкретен предлог до владата за штедење. Платите на министрите се движат од 70 до речиси 90.000 денари месечно нето износ. Дополнително се одлеваат милиони денари народни пари за репрезентација на месечно ниво. Бараме министрите, замениците министри, директорите и членовите на управните и надзорните одбори да работат без пари, про боно, со што ќе се заштеди 2,5 милиони евра месечно. Ја повикуваме лично и министерката за правда, Рената Треневска-Десковска, и СДСМ, ако навистина сакаат да помогнат, тогаш да се откажат целосно од нивните приходи по однос на плата и хонорари, додека трае кризата со епидемијата со коронавирусот. Дополнително, освен што треба да работат про боно, нека се откажат и од привилегиите кои одат со функциите, како што се службени возила, мобилни телефони и репрезентации кои ги прават и плаќаат со народни пари. На тој начин, дури 2,5 милиони евра месечно би се заштедувале и истите средства би се намениле и релоцирале во оние сегменти кои се неопходни за заштита на стандардот на граѓаните, но и за директно справување со коронавирусот. Повторувам, само по овој основ, 2,5 милиони евра би се заштедиле, наместо кратење на плати на работници, да нема плати за министри и за функционери. Ако навистина, а не лицемерно го мислат тоа што го кажуваат, тогаш нека почнат функционерите од СДСМ со свој личен пример да го помогнат народот. Еве, министерката Десковска очекуваме да го направи првиот чекор, исто како и претседателот на владата Оливер Спасовски. Ви благодарам.